Процесот на увоз на работна сила, освен во градежништвото, почне и во другите сектори. Шест работници од Индија со посредништво на Српска агенција веќе работат во Свети Николе. Како ниско квалификувани работници, се ангажирани во компанија од млечната индустрија и на фарма. Заминувањето на младата работна рака надвор од државата силно ја погоди македонската економија. Покривање на недостатокот, македонските компании се повеќе го гледат во увоз на работници од странство. Во меѓувреме и домашни агенции се подготвуваат да посредуваат за работници од Непал и Индија. Ќе биде и спас за нашите компании и за нашата економија. Затоа во овакви услови кога младите се заминуваат надвор, единствен начин да ја задржиме на економија и нашите фондови, значи тегашните луѓе кои работат да дочекат пензија, да взимат пензија, е млади луѓе од надвор кои ќе ги полнат нашите фондови. Во суштина тоа го прават сите европски држави, треба да го правиме и ние. Недостатокот од работници најмногу се чувствува во трудоинтензивните гранки, а увозот од странство нуди работници за ниско квалификувана структура. Ова може да доведе до зголемување на конкуренцијата, но и до стагнација на платите, сметаат економистите. Се работи за трудоинтензивни гранки, за ниска квалификациона структура на вработени. Тие, мора да биме свесни дека овие поквалификуваните, постручните кадри не се задржуваат овде кај нас, а од страна. Свесни сме дека и нашите вработени високостручни кадри бараат шанса и простор да се докажат во странство, во поразвиените држави од Европа. Во моментот најголем недостаток од работници има во текстилниот сектор. Во градежништвото овој недостаток се покрива со работници од Турција и Пакистан. Од Организацијата на работодавачи уште еднаш повикаа за либерализирање на законот за странци. Со ова ќе се реши и проблемот со сезонските работници во земјоделието. Наместо на црно како што работат сега, за нив ќе се плаќат придонеси, а бенефит ќе има и државата.